Основците од основното училиште Фаик Коница во гостиварско Дебреше од рана возраст учат да практикуваат демократија. Во ова училиште денес се спроведоа избори за претседател на училишната заедница, на кои тројцата кандидати, Арта Шабани, Бесијан Мемети и Нертила Шакири, на јавен настан пред соученици, наставници, родители и други гости, ги образложија своите програми, идеи и предлози околу прашања што ги засегаат учениците. Веќе две години ние организираме ваков настан и заедно со учениците и со другите учители избираме еден кандидат. Мислам, се три кандидати и се избира еден претседател од тие кандидати. Организираме вака групски, групално се организираме, правиме настани и така. Самиот настан е демократски дуда има на училиште, пошто и по граѓанско образование јас ги учам за демократските критерии, такви. Изборниот процес помина според утврдените правила, а за претседател на училишната заедница беше избран ученикот Бесијан Мемети. Активноста беше организирана во склоп на отворен ден во училиштето, во рамки на проект што го спроведува Бирото за развој на образование со Македонскиот центар за граѓанско образование. Во овој проект на територијата на општина Гостивар се вклучени осум училишта.